Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Компанија како е комерцијален ентитет или политички ентитет? Комерцијален. Комерцијален. Немај одмана. Значи ова не можеме ние сега овај дополнителен заменик водител, заменик водител. Да, само. А може, еве, ти си кондуктер на Ноќниот експрес, а ние, јас сум заменик кондуктерот, младичот и нашиот дополнителен заменик кондуктер, Зоран Гегамаджев. Шоферот кој е? Машиновозачот? Па веројатно се, да го спомнеме ли името на управителот или... Не, ништо спорно не е тоа, ништо проблем. Главен продуцент Горан Гаврилов, да речеме вака, да го истакнеме. Вечерва темата ни е телевизија на едината или едината на телевизијата. Ке одумре или повторно ке се роди во некоја друга форма со некој мултимедијален концепт со дигитализацијата. Дали интернетот ке ја убие телевизијата или телевизијата ќе го искористи квалитетно интернетот и уште повеќе ке продира, односно ке пенетрира, интересен термин е тоа. Да, да, тоа пенетрирање мощни. Користат за воени, за политички цели и за оние другите. Телевизијата прв пат која се појавила, тоа е обче познато, пренос на месечината, најспектакуларни тие телевизиски настани, например, првата телевизиска дебата, за тоа веќе зборувавме, Кенеди Никсон, Златното доба, кога се случило, некој вела дека пост Златно доба се уште има телевизијата, меѓутоа тоа пост баш и не е многу за фалење, затоа што која се споменува нешто пост, тоа значи дека тоа претходното веќе изумрело или е во фаза. Значи, прво било маст, па после иде пост. Кој најмногу гледа телевизија, што најмногу се гледа во Македонија, во регионот, во Европа, светот, кои се трендовите, например, во Европа и светот доминираат сериите и кај нас доминираат сериите, меѓутоа зависи од општествено-политичката состојба. Некоја знаат експлозија да направат вестите, дебатните емисии, како што сега е случај, затоа ќе вклучиме, како што вели Петрит, експерти, стручњаци за оваа тема. Што се тоа ТВ агрегати, ке има крај на линеарните понуди, ера на слободно избирање на содржините и самостојно креирање на програмата, цели зидови ќе бидат телевизиски екрани, фрижидери со тач екрани за интернет и телевизија, колку и да звучи ова футуристички, знаеки што се... Ама има ли телевизија? Ке има, да. Па, тука фали, мислам. Колку и да звучи футуристички... Тоа што го гледаш на екран, те инспирира и веднаш ой, го правиш тоа што треба да го правиш. Виртуелно. Социјалните мрежи пресудни во изборните циклуси на Запад. Трамп е пример за тоа, Обама предходно. Доминантно е информирањето преку социјалните мрежи, особено на помладата публика. Во поглед на тие размислувања ќе ги пуштиме анкета. Телефонска анкета со Александра Танурова, новинар, втора програма Македонско радио, Маја Укичевич, пејачка, Александар Истовски принц и Снежена Богдановска Сани. Принц е пејач, а Сани е моден новинар и водител, беше порано. Ова е анкетата на тема што гледате на телевизија, што мразите да гледате и што ќе се случува со телевизијата. Ке одумре или повторно ќе се роди. Гледајте не на канал 77.mk/Ноќен експрес. Вести, меѓутоа не секогаш, затоа што во текот на целиот ден се информирам што се случува во денот преку интернет. Од време на време некои деватни емисии, ако начекам некој филм, не ги гледам сериите кои што одат на телевизијата, особено не турските серии. Нема образовна детска програма. Ова нова генерација на деца се сосема поинакви, меѓутоа и за нив нема ништо. Јас не сум некој голем оптимист во однос на телевизијата, иако сметам дека телевизијата во моментот е медиум за највозрасната публика, па и за она која што е невработена, која што најчесто седи дома.
Жал ми е што не се вложува повеќе во радиото како медиум, да бидам искрена. Знае да биде Fox Live, филм кој што е веќе најавен, онака или да поминам само низ телевизиските канали. И запутува да, ако се задржам на Месо каналот или се задржам на Джес каналот, лоши студиски гостувања на некои ете, музички групи кои што сето тоа може да изгледа многу подобро. Тоа е оно што ми буде непријатно да го гледам. Интернетот си го завзема приматот, вестите побрзо се шират на интернет. Мислам дека нема да умре како телевизија, значи ќе гледаме на телевизор голем, нема да гледаме на лаптоп, не е исто. Иако, не знам, интернетот и днината на се, сепак телевизијата и мобилната телефонија, ако сакате, се е тоа застарена технологија и се е тоа на некој начин крадење на народот. Наплатуваме му за нешто што е инфериорна технологија и мината технологија веќе. Придобивка на човештвото, на цивилизацијата, а не да е нешто за кое што треба да робуваш за да исплатиш. Зашто? За да пиеш вода и да затоплиш воздух, најосновни работи. Телевизијата е исто. Ја, например, плаќам 4 пати телевизија. Каде што живееме, плаќам во празен стан, фирмата на жена ми и фирмата моја. 4 пати плаќам за нешто што не гледам. Морам да видам покрај компјутер, така да телевизорот не е некаков луксус. И она што би сакала да го гледам, значи не можам да го гледам, а и го нема, да не кажам, на се она што се наши домашни канали. Евентуално нешто ако ме интересира од она што се странски телевизија. Па дефинитивно мразам политика и дефинитивно мразам дебатни емисери. Јас не можам да разберам кому се уште му е тоа интересно и како луѓето веќе не разбра дека е сето тоа така инструирано и наменски направено, значи нешто што ние мозокот постојан. Така што и се знае во модата што ќе биде во тренд следните две години, така мислам дека сигурно визуелното секогаш ќе биде доминантно, нели? И телевизијата како ќе се преобразува, може би таа интернет телевизија е некаква иднина или... Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Едината на вестите значи крај на контролираното информирање од државата и моќниците. Ова го вели Дејан Георгиевски од Центарот за развој на медиумите во интервјуто за Ноќен експрес. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Навиките на публиката се менуваат. Публиката, младата посебно, мигрира комплетно кон преносни, кон мобилни уреди, кон мали екрани, кон навики да ја гледа содржината што ја сака тогаш кога сака, а не тогаш кога ќе му ја понуди некаква уредувач, некаква редакција или некаква медиумска куќа, што значи дека во најголема опасност е линеарната телевизија, како што ја знаеме. Значи, еден програмски сервис, кој што однапред дефиниран распоред на емитување на програми, поделени по жанр или по други критериуми, во кои што гледачот не може да интервенира. Тоа до сега, благодарение на развојот на кабелска телевизија и на понудата на секоја кабелска телевизија ти нуди стотина, во просек некој 40-50 програми, тоа до сега компензиравме со тоа што шетавме низ каналите, додека не ја најдеме типот на содржина што сакаме да гледаме, не точно специфичната содржина што сакаме да ја видиме, меѓутоа интернет, можноста да се складираат серии, содржина, документарци, што сакате, и до нив да се пристапи преку пребарување, го менува и тоа. Самата активност кај нас ние немаме, например, Netflix уште не е доволно раширен кај нас, иако веќе може да се гледа, меѓутоа други такви сервиси, кои што ви Hulu, сервисите на Amazon Movies, затоа што и Amazon почна да продуцира своји серии, Yahoo почна да продуцира своји серии, така што луѓето што сакаат да дојдат до квалитетна содржина, пред се тука зборувам за играна или документарна продукција, не е нужно за вести или за дебат или за тоа што на нас што се занимаваме со овој бизнис, веројатно, односно со следење на медиумите пред се таа нивна информативна, или од аспектите на слобода на информирање, слобода на изразување. Меѓутоа, тој пристап до содржини е олеснат и сега секој може, како што вообичаено станува
и сака да пристапи до нас, одрежени што ја сака во момент кога сака и во момент кога не го му е најдобро. И во таа смисла, линеарната телевизија тешко дека ќе може да обстане како таква. Она што ќе најверојатно ќе го имаме се некакви, како се кажа, депозитари, огромни бази со содржини, со кои што ќе раководат, предпоставам пак тоа ќе бидат медиумски компании или компании што ќе занимаваат со производство на содржини, до кои вие најверојатно ќе платите нешто за да можете да ја погледнете омилената серија или омилениот документарен филм или било што. Друго прашање е како ќе се одрази тоа на една од основните функции нели, на телевизијата, тоа е да ги известува луѓето. Ги спомна изборите сад, го спомна Брекзит. Од оно што може да се прочите, изгледа дека поддршката за на најголемите медиумски куќи во сад на изборите, нели, Трамп победи, нека му е честито, е дека поддршката од најголемите медиуми за Хилари Клинтон, нели, всушност одиграла негативна улога. Затоа што гласачите на Трамп, меѓу другото, го сметаат и медиумскиот систем американски за дел од тој политички естаблишмент концентриран на Вашингтон и евентуално на Њујорк, како центри на политичката и економската моќ во САД, така што и телевизијата Трамп и пред него Обама, значи сите предпоставки велат и сите анализи велат дека победиле благодарение на социјалните медиуми. Се менуваат начините на влијание. Фейсбук денес, односно тоа што твоите пријатели или пријателите на твоите пријатели на Фейсбук, тоа го покажуваат искуствата од Брекзит, полесно влијаат на топираат до публиката, затоа што се работи за работи што ни кажуваат прво луѓе што ги знаеме и на кои што предпоставката им веруваме. И затоа што се работи, што е исто многу значено, што новото време ни го донесе, не постои веќе, како се вика тоа, она публика. Публика, меѓутоа, како компакт на целото општество, дека е публика, дека е јавност. Значи, фрагментирано е се на многу мали јавности и социјалните мрежи одговараат за така. Затоа што сите се собираме и разговараме, си правиме булабет со своји истомисленици. Таа играната програма е еднината, всушност. И таа се исплати, таа ги носи парите. Сега, најпросто кажано, серија како што е Breaking Bad, да речеме, една епизода од серијата Breaking Bad чини во просек, чинала всушност, затоа што не се снима веќе, во просек околу 2,1 милиони долари. Значи снимањето на една епизода. Меѓутоа, кога AMC ја емитува, таа е 50 минути епизода, 10 минути се оставени на реклама, AMC ги продава тие 10 минути реклама по цена од 400 и нешто илјади долари за 30 секунден блок. Што значи во тие 10 минути има такви 20 блокови, тоа се отприлика, еве да речеме дека дел од времето се користи за промоција на другите програми што ги нуди AMC, продуцентот на Breaking Bad, дека најмалку 7 милиони долари AMC заработува за вложените 2,1 милиони. Ноќен експрес на канал 77. Имаше многу интересна... Ние сме далеко от тоа, сепак. Забелешка дека телевизијата сепак ќе биде на конј во преднос. Вели, Холивуд се фокусира на блокбастери, на воени, некои спектакли, на такви. А но тоа ми... што носи пари. А другите глумци, другата индустрија се фокусира на телевизиите, на мини-серии, да речем, има и тие се многу популарни, од по 10 епизоди што се. И толку завршуваат. Големите режисери се таму отидени... Бе, види, мене ми е само интересно, бе, не можеме столе да се споредуваме. Мислам, джабе, нема потреба ни да гледаш. Ептен е ова, само Ферарито да му го гледаш на овој американецот, или Крипс. Знаеш, затоа не гледав, си тегнуе на Крипс, она, на MTV имаше една емисија. Да. Домовите на познатите. Со 25 спални, со по, не знам, 50 Ламборджини, но што ако, шо ако го гледаш тоа? Так. Кај нас многу поинако стоја да работите. Значи, кај нас, ние конкретно работевме толку долго време, ама рмбање, значи, онака, баш од сабајле до вечер, за да стигнеш до момент каде што ќе добиеш со работници како
е, сигурно нема да се налутиш да ги, да ги спомнам, Алкалоид, Стопанска банка, Форд, Прилепска пиварница, зборот што ми е големи брендови, значи големите брендови, за да стигна да работа со тебе, треба, треба и ти да стигнеш да бидеш бренд. Ама треба многу, многу да работиш за да го достигнеш тоа ниво. Е сега и тоа ниво, што е кај нас највисоко, нема над Алкалоид кој да ти биде спонзор. Значи тие се тие, нема над банка Стопанска, нема Прилепска пивара, толку е. Да, тие се, да. И сега и тоа големо ниво кај нас е многу жално ако земеш да се споредуваш. Затоа е беспредметно да се споредуваш, едноставно најди склопи ги коцките на таков начин да извлечеш максимум од тоа што имаш. Прашањето е секој се прашува до кај, до кој граници ќе оди реалити шоу таа програма. Таа веќе се пресили во општеството, веќе луѓето. Е, па во моментов изборите во Садбеа шоу, реалити, да, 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 изборите во Садбеа класично реалити шоу. И дури и направија за прв пат, ан преседентет шо викаат, до сега има пристап до, до кандидативе и има, се вика циркус, се вика серијата, може да се ја гледаат, некои си десетина епизоди беа или 20, така нешто, секоја епизода е неколку недели од изборниот циклус. Тоа што одат директно со кандидативе и ги следеа како отпаѓаат, како стигнуваат до праймарис, како стигнуваат до конвенциите републикански и демократски, така натаму. Ама целото тоа беше едно големо реалити шоу. Еве го, миле Паника, слушнеме, кои се неговите одговори на трите прашања? Што гледа на телевизија, што не сака да гледа и ке изумре ли телевизијата? Бране со видео. Да, со видео. Само да не ни даде онакви одговори што не, не, ништо по себе и до и ова. Добри си, добри. Да. Да. Да го слушаме и да го видиме. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер и поздрав до сите слушатели и гледачи на канал 77. Не сум некој страстен гледач на телевизии и во последно време, освен вестите на сите телевизии, не гледам ништо друго од програмата што кај нас се емитува. Ми се свиѓаат на Телма топ тема, ми се свиѓаат Преспав во последно време. За жал не би можел да издвојам ништо друго или некој игран филм ако се ако прикажат телевизиите. Иначе изобилуваат овие турски серии и српски шоуа кај што се бираат таленти од пензионери па до, не знам, млади таленти. Едноставно, принуден сум многу често каналите да ги гледам, да ги вртам каналите на овие странски сателитски телевизии. И едноставно, кога ќе споредам какви све телевизии имаме, нашите стварно, мислам дека се повеќе ќе губат гледачи. Сме заборавиле што значи добра телевизија и едноставно гледачите немаат со што да споредат. Ако ги погледнете, да не одиме подалеку, српските телевизии или било кои регионални телевизии овде, ќе ви стане јасно колку многу заостануваме на тој план и мислам дека тоа, тоа им се враќа на телевизиите како бумеранг и затоа секојдневно се помалку гледачи имаат. Тој забранил да се пушта на нашите телевизии. Па јас не сум од тие што забрануваат. Ја мислам дека секоја програма си има своја публика и не би забранувал. Едноставно, кога јас би бил во позиција да одлучувам што да оди, што да не оди, јас би направил малку поинаква програмска шема. Мада, повторно ќе кажам, не можеме да кажеме дека овие турски серии или не знам, српски шоуа, дека ако не се по наш вкус дека не чинат, заради тоа што рейтинзите што ги имаат тие серии покажуваат дека имаат многу голема гледаност. Така да, ова јас што го зборуваме само моје субјективно мислење, но во секој случај не сум за да се забранува ништо, секоја програма си има своја публика, затоа има многу телевизии, има избори, избор на многу канали, така да не сум за да се забрани било што да се емитува. Уф, за новите технологии може многу да зборувам. Дали ќе бидат тие, дали новите технологии, интернетот и другите платформи каде што се дигитално се емитуваат програмите ќе бидат, дали ќе ја погребаат или ќе ја живнат телевизијата, зависи од многу работи. Знам само единствено дека лани на еден семинар за YouTube каде што присуствувавме баш со Жаре во Белград,
беше изнесен фактот дека просечен гледач на телевизија во светот во лани изнесуваше 50 години. И секоја година таа граница се зголемува. Така да, од година на година телевизијата ќе ги губи гледачите заради тоа што сите млади, овие што се под 18 години, да речеме, сите се вртат кон интернетот, што е многу, многу логично. Заради тоа што сега кога на интернет едноставно можеш да одбереш што и кога ќе гледаш. Порано во случајот со телевизиите тоа не е така, туку одредена програма, според програмската шема, они се емитуваат во одредено време. Така да, ако ме прашате дали таа ќе ги погреба или ќе ги живне телевизиите, не знам дали ќе ги погреба, но во секој случај тоа ќе биде едно сосема ново издание. Нема да постојат телевизиите како што ги знаеме сега, туку тие ќе дадат една сосема нов, како да речам, телевизиите и програмите ќе изгледаат сосема различно, затоа што и тие ќе мора да се прилагодат. Едноставно ќе продуцираат програми кои што гледачите ќе може да си ги гледаат кога сакаат. Заради тоа што интернетов не е веќе само на компјутер, гледате со овие смарт телевизори новите што се и така натаму, се врзуваат директно на интернет, така да истите содржини што они ги гледаат сега на лаптоп или на смартфон и така натаму, луѓето ќе може да си ги гледаат веќе денеска, може да ги гледаат на телевизија, со таа разлика што тие бираат што ќе гледаат и кога сакаат да го гледаат. Мислам дека целата таа индустрија ќе се движи во тој правец, а времето ќе покаже докаде ќе отиде. Фала ви многу и поздрав уште еднаш до сите слушатели на канал 77. Жал ми е што не можев директно да присуствувам во вашето студио, но тоа ќе го направам во некоја следна прилика. Поздрав, чао! Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Дослушнаме Бранко Огњановски, алијас Миле Паника, или Миле К-15, или Бранко К-15. Миле Регрес, никој не го бе. Миле Регрес, да. Жаре, Миле, те спомна дека сте... некој друг. Те спомна дека сте биле заедно на тие, нели, семинари кои што се одржуваат надвора и малку, нели, поразговаравме за време на паузата, дека... Впечатокот е дека не сме како Македонија, како телевизии од Македонија, не сме воопшто актуелни и конкурентни на тој пазар. За разлика од регионалните телевизии кои што се мощно присутни, имаат своја публика во Македонија, но нас имам впечаток дека воопшто не ни не гледаат надвор, а и дека телевизиите сами од Македонија не ни се трудат воопшто да направат нешто на тоа поле. Зошто е тоа така? Ке ти одговорам со една приказна. Зоран Петров од Антена. Значи, седим и правим муавет и мукам, дебе Зоки, како успева радио во твое да е цело време на Лига на Шампиони, на Премиер Лига, таму, како многу пари бе тоа? Не бе, вика, ништо не. Е, па како е тоа? Па ништо, само си прашавме пред X период, кажавме кои сме, што сме, дека би ни било огромна желба да бидеме соработници на Champions League, на Англиска Премиер Лига. И од тој момент, они толку изненадени што од малата Македонија ето има за такво нешто, ни дадоа да се бираме, нели, сега, карикирам, ова коло имате две карти, следното коло имате четири или whatever, и ние само си одиме таму. Така да, исто сега, и ова, ние се жалиме, ама многу, па и не правиме нешто околу тоа. Не, онако, оној што се жалел, нема лото, и му се јавил Господ да, на сон, вика, уплати или иначе, да. Тоа е некаде. Знаеш, пример е, сега бевме во Хрватска со моја агенција и продукција, да речем, и таму бев панелист на Викенд Медија Фестивал во Ровинј. Зборувавме на тема многу слична на оваа. И таму... Малку да објасниме за слушателите дека таму се собира ТВ продуценти од целиот регион. Цел регион, телевизија, маркетинг агенции, телевизија и маркетинг агенции, значи доколку не си таму, едноставно не постоиш на Балканов. И за жал, ние бевме едни од шака фирми што беа таму. Значи 3-4 фирми бевме од браншава, другите беа некој имаше алкалуи, пратено луѓе. Страшна работа. А
Многу е лесно да отидеш таму, значи многу те чекаат со отворени раце, гратис влезници, ќе ти обезбедат ако треба и сместување и слично. Дури баш и не е баш непозната манифестација. Мора за да бизнис заедницата во Македонија. Како не позната? Од Канал 77 баш имаше представници за пофалба. Значи нема треба да бараш некогаш, треба да одиш да чукаш на врати, да учиш, да гледаш што е ново. Ние сме си само доволни сами за себе, сами на себе. Во многу жарови изгледаме медиумски. Ова со влажните реклами направи паразитска ситуација. Имаме парички, низок интензитет, не треба да се премногу замараме. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на Канал 77. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Кобоска, водители Столен Алмов, Петри Церечини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камери и монтажа Трајче Гогов, Кирен Донов, аудиомиксер Зоран Листовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицеска, промо он ер, оф ер и дистрибуција на содржини Виктор Гаврилов, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицеска, продукција
Радио Канал 77 Радиовизија, ноември 2016.